во новиот мандат растот на платите продолжува и тој ќе биде и побрз и посилен. Просечната плата ќе порасне на 36 илјади денари. Минималната на 18 илјади денари. 600 евра просечна, 300 евра минимална плата. Вложувањето во човечкиот капитал е вистинскиот исправен прав пат. Затоа платите на вработените во образованието и здравството ќе пораснат за 20%. Продолжува и субвенционирањето на придонесите за сите компании кои што ќе ги зголемат платите од 600 до 6000 денари повработен.